10.000 тони пченица од ланската реколта се уште стојат во амбарите на земјоделците, а во меѓувреме се увезува пченица од секаде, изјави производителот Мемет Синани на денешната седница на годишното собрание на Националната федерација на фармери. Ова година имаме проблем со откупот на пченица. На земјоделците им стои некаде околу 10.000 тони неоткупена пченица. Мада и цената е падната, меѓутоа и ова не се откупува. Според Синани, интервентно државата да забрани увоз на секаков вид пченица, се додека домашните залихи не се потрошат. И бараме помош од Министерството, тоа значи да се забрани увоз на пченица, да може да се откупи нашата пченица. Иако во јавноста се тврди дека авансното плаќање функционира, Синани тврди, сите земјоделци авансот се уште не го добиле, исто како и картичките за зелена нафта. Ќе видиме како ќе излеземе на крај, тоа е 30% од напред дадени аванс, така рече министерот. Еве се идбата е во тек, на пченка, на други култури, тие 30% не се дадени. Прво и второ, нафтата, јас ќе кажам за мојата општина, каде што јас живеам, 30.000 жители, дадени се само 187 картички за нафта. Значи, закасниле од сите страни. Синани објаснува зошто и покрај реакциите на граѓаните, земјоделските производи не се скапи. Земјоделските производи не се скапи. На земјоделецот му се зема да не може да ги покрие своите трошкови. Но патот до крајниот потрошувач, тука се зголемува тродупло цената. Ако е 50 денари откупен партиджанот, ќе стигне до 120 до 150 денари на тезгар.